Почитувани, денес со големо задоволство ве информираме дека започнаа градежните активности од страна на изведувачот Бони Интерградба за изградба на пристапен пат до регионалниот стационар за бездомни кучиња, кој е плод на успешното партнерство меѓу Центарот за развој на Југоисточнопланскиот регион и Општина Струмица. Овој пат ќе обезбеди брз и лесен пристап до стационарот за бездомни животни, а влезниот дел од прифатилиштето ќе биде уреден со паркинг простор, како и со партерно и хортикултурно уредување со зелени површини и дрвја, а ќе бидат поставени и клупи, канти за отпадоци. Вкупниот буџет на овој проект беше околу 6,5 милиона денари, меѓутоа, поради заинтересираност на градежните фирми, на тендерот падна на 4 милиони денари. Така ме информира директорката на Југоисточнопланскиот регион Жулиета. А рокот на изградбата на пристапниот пат со сета спомената опрема е само 6 месеци. Средствата се обезбедени од Програмата за рамномерен регионален развој на Република Северна Македонија. Тоа е само еден од повеќето проекти што овој период Центарот за развој ги имплементира преку оваа програма и сега во моментот веќе се спроведува, нели, постапка за избор и на нови проекти од истата програма. Она што е најважно да се каже, нели, дека за изградба на самиот стационар исто така беа обезбедени финансиски средства од Бирото за регионален развој, односно Министерството за локална самоуправа и дополнително за опремата од Програмата за Обединетите нации, а исто така и беа набавени возила, меѓутоа, ете, ова партнерство, како што спомна и претседателот на Советот на општина Струмица, не застанува тука, продолжува и во таа насока во следниот период, значи, дополнителни 4 милиони денари ќе бидат инвестирани за зголемување на капацитетот на стационарот, со што, ете, ќе обезбедиме поздрава околина за општина Струмица, па и за соседните општини во регионот. Со оглед на тоа дека само што го правиме патот функционален, што беше проблем за да се поднесе барањето за работа, се надевам дека реално во наредните месец и пол, два би можело да почнеме со работа.